Добар ден. Добре дојдовте. Вие гледате очи в очи на телевизија 24 вести. Ова е прво издание за оваа работна недела, така што веќе започнува вашиот стандарден простор каде што можете јавно со нас да го споделите своето мислење на најразлични теми. Денешната тема е веќе подготвена, меѓутоа како најава за истата, да го погледнеме прилогот на колешката Маја Васева. Просечната плата во јули годинава изнесува 363 евра и е зголемена за 2,2% во споредба со истиот месец лани, објави Државниот завод за статистика. Во седмиот месец од годинава нето платата се зголемила во секторот градежништво за 9%, а во секторот административни дејности за 6%. Додека намалување на платите има во стручни и научни дејности за 7%, а во секторот рударство и вадење камен за 4%. Додека според официјалната статистика републичкиот просек на месечни примања изнесува нешто над 360 евра. Податоците за трошоците на живот, сумирани преку синдикалната потрошувачка кошница, покажуваат дека за да се истурка месецот на едно семејство му се потребни 534 евра. Податоците покажуваат дека најголем дел од семејниот буџет или 41% завршуваат за храна и пијалоци. Следува домување за што се трошат 32% од заработувачката, 20% се дели за транспорт, хигиена, облека и обувки. Ако се направи споредба на просечната плата со трошоците за основните животни потреби, а под предпоставка дека само еден член од семејството заработува просечна плата, тогаш недостасуваат 170 евра. Дека најголем дел од парите завршуваат за храна и сметки, потврдуваат и граѓаните. Месечните примања ви стигаат за месечните трошоци да ги подмирите? Не. Ве такви димам не ми стигаат. Не. Подмирите? Не баш. Зашто највеќе одат парите? Па за храна. За комунали. Највеќе одат за храната и за извршители. Требало најмалце да биде 500 евра за да може човекот да ги покрие сите трошоци, сите даноци да ги плати. Па минимум 30.000 до 500 евра, значи. 600-700 евра прилика. Делот економистите во однос на просечната плата го отвараат и прашањето колкав број од вработените воопшто ја земаат. Според државната статистика, 64% од вработените заработуваат под 16.000 денари, 80% заработуваат до 20.000, а над 20.000 денари месечно заработуваат само 19% од населението. Во јули годинава, 1,6% од вработените не примиле плата. Тоа беше најавата, а денешната тема гласи: дали просечната плата може да ги задоволи основните потреби за нормален живот? Време е да го вклучиме првиот гледач за денеска, така што велам добар ден. Ало, добар ден. По програма сте. Па чија просечна плата? На стопанството или на нестопанството? Го погледнавте? Да, ние имаме концепт на бруто и на просечна плата. Платите на сите во државата собрани на купче и изваден некој си просек. Меѓутоа, зошто не се подели концептот да видиме во стопанството колку се движи платата, а не стопанството да се подели? Како не стариот социјалистички систем, кога имаше два концепта на просек, на плата, стопански и нестопански дејности? Па тогаш ќе ја видиме сериозноста. Тоа е една работа. Втората работа. Дали вие мислите сте убедени дека и сите тие во државата, дека просечната плата во државата за нестопанството или она што викаме минималната плата е 12.000 денари или 10.500 денара, колку што се рекламираат. Јас ви тврдам одговорно дека не е. А нека ме демантираат економистите што знаат повеќе, ама ја како лаик со средно школо ќе ви кажам вака. Ако во концептот на бруто плата во нестопанството државата наплаќа доприноси на 12.500 денари. Тука влегува храналината и превозот и платата заедно. И сега, пошто државата тврди дека 10.500 денари е просечната и минималната плата, јас ќе ви кажам дека е 8.000 денари. Зошто? 12.500 денари минус, зборам за просек на храналина и на превоз на државните службеници, каде што е ограничено со закон ова право. Значи, нивниот просек го взимам на хранарини превоз. 2.400 и 900 денара превоз. Ако од 12.000 денара и 500, добиете 2.400 денара хранарина и 900 денара превоз, што е загарантирана норма по закон, тогаш ќе ме прашам колко е, дали е 10 или 8.000 денара. Овие сите случаи што се прават во математика.
Дали е просечната плата 10, дали е основната плата, минималната плата е 8000 или 10500 како што тврди државата. Пијата дека искаче 8000, дека цело време народот се лаже. За да видите реалноста на просечната плата во државата, треба државата да го напушти концептот на стопанство и нестопанство заедно, па поделено и добива некои 20000, 23000 и викаат просечна плата или сега 360. И ова 360 евра, знаете зашто е? Зато што со просекната плата бевне најниски во регионот, па дури и Србија, што беше 15 години во војна, и сите останати не надминава со просечната плата, и ние останаме на дното. Е, за тоа, ова е само обична мамка, што, како што се штелуваат бројките цело време, и како не им веруваме на бројките, а тие се неумоливи, дека бројките не одат во корист на државата, така и ова е направено. Далеко од реалноста дека оваа просечна плата може да му допринесе. Денес кога искочите во продавница да купите најосновни потреби, тоа се 2 лева, едно млеко и нешто друго, ви требаат 500 денара. Поделете ги, мислам, големете ги таму, да не кажам, со некои други трошкови и ќе видите колку ви треба плата за преживеете во текот на месецот. Толку пријатно. Ви благодарам многу за јавувањето и споделениот став. Одиме со втор гледач. Добар ден. Добар ден. Добар ден, ве слушам. Па вака, пред се, мило ми што во наша Македонија имаме конечно, значи, воведена минимална плата, значи, со закон, која беше, нели, пред година, две, таму, 8.500, па 9.500, па сега е 10.080 денари. Што, тук имаме раст. Во пред неколку години со на друга партија на власт имавме минимална плата 0 денари. Или може би минус 20 плати. Тогаш, значи, 200.000 работници, така, мака, злосорнички бе избркани на улица, со другите 180.000 невработени од СФР кои ги наследивме, 380.000 невработени. Добро, да зборуваме за сегашната состојба. Каков е вашиот став? Дали таа просечна плата може да ја задоволи основните потреби за живот? Да, да. Само, значи, малце, еден мал, значи, вовет, со цел, значи, да кажеме кај беше стартот на сегашната состојба. Значи, стартувавме, значи, од нула или од минус 200, да речеме, а сега сме, да речеме, не знам, плюс 20. Тоа, значи, е напредок. Е, сега, оние кои беа и потражува уништување на цело наше македонско стопанство, бркање на 200.000 работници, уништен банкарски систем, уништен пензијски систем, тие сега да зборуваат за некоја си супериорност на наша Македонија, да му кажам дека не е можно, пошто почнавме од минус 200, реков. Е, сега, сигурно дека е тешко да се обстои, зависи од човекот, знаеш, какви вкусови има, некој толку се држни, па да му даиш и цел свет, па ќе види, ќе каже дека малку му е. Е, се има луѓе кои се скромни, кои ќе кажат дека за мене 15.000 плата е доволна, или 20.000 плата е доволна, ако живам скромно, ако не се, нали, прав мангуб, нали, со цигари да пушам по две кути на ден, не знам, во коцкарници додам, не знам, други така некои луксузи. Велам, нешто дека зависи од човекот. Но, велам, како може да искреираме ние во Македонија по високи плати? Од нас зависи. Тука беше спомнато, во Србија не заминала. Па во Србија во секој маркет доминираат 90% српски производи. Тој народ таму е свесен, си купува своја роба. И така имат по високи плати, да речиме, не знам, спрема порано, кога бе, нали, на 5 марки плата или 5 марки пензија, от имат чувство за своје. Овде кај нас во наши маркети, кои, нали, добиваат, би требало да добиваат роба од македонски фабрики, да има така повисока плата наши македонски работници, е, не е така. Таму газдите нудат половина роба е српска роба, а другата роба е турска, бугарска, од кај ти не. Македонска роба има, благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Тука некаде ве прекинав, да оставиме и простор за другите, затоа што сепак добивте доволно време и го разбравме ставот кој што го имате. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Вие сте во програма. Овака, добро што го исклучивте зборува, секогаш едно исто. Македонски производи, македонски производи. И не знам таму. Добро, да не ги коментираме другите гледачи, ва молам. Како да не ги коментирате, многу време, господите и господи, одзема многу време на гледачите. Еве, јас ќе кажам кратко и јасно. Не им верувам, јас не ве слушам. Јас не ве слушам, вие дали ме слушате? Ве слушаме, да, зборувате. Е, благодарам. Јас ќе бидам концизен. Јас на овие статистики не верувам. Како што не верувам на нити една статистика која излегува од Државна фиока.
360 евра. Па тоа е утопија, седна плата, знаете како се добива? Седна куп ќе се собере, ќе се подели со толку вработени и се добива седна плата. Ама, тоа не е точно. Првиот гледач многу добро рече. Да го разграничиме стопанство и нестопанство. Исто така со него не се слагам дека и хранарина влегува во таа просечна плата. Тоа не може да... Тие хранарина и путарина, тоа не се рачуна. Но добро, тој така мисли. Може би и во право. Не сакам да го навредам, туку велам, со него се се сложив, само со овие две работи не. Така да, не може некој да зборува да меша баби и жаби и вие да му оставите толку многу време. Ви благодарам и пријатно. Благодарам, пријатно. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Просечна плата за нормален живот. Епа, тоа ти е исто како некој да купи зелка, некој месо и просечно да јадиме сарма. Некој ќе јади само зелка, некој ќе јади само месо и така не е просечната плата. Па не знам дали се свесни како е претходно што се јави да ми кажува 15.000 доволно. Доволно е за еден човек 15.000 како него може би е. Ама за четиричлено семејство 15.000 нема плата, има само 10.000 кешна и дарките. Јас можам со личен пример дека 8.000 во прилеп земаш на идерките и нека не ми кажува мене некој дека 15.000 или 300 евра таму е платата. Ма не, која плата бе 300 евра? Која? Со од министрите? Кој ќе се земи просеко нивни? Па не можам да сватам дека уште не правиме болни и уште мислам дека нас ни е микрочип изгорен во глата на некој му уште му работи се тука таму. Да ги тргнеме розовите ночари, да гледаме малце пореално во живото. Дека 15.000 за еден е малце, ако ги плати трошкоите, струја, вода, таму се што треба. И за храна, најобично, не мораш да пуши цигари, како што рече тој, али најобично, па едно рало чорапи во месецот плюс да купиш, ќе ти дами на сите пари, бре. Па не можеме да сватиме дека до каде и до кога. А нешто што било порано, дајте да го забораеме, да тргнеме напред, пошто веќе напред подиме, луѓе на месачина се качува, ние се враќаме уназад 10 години. И ве молам стварно, немој да прави со 300 евра. Па кој може нека дојди да каже дека може да се живеј? Апсолутно нема шанса некој да живе со 300 евра 4 члено семејство. Едно дете да има за научилиште сега, колку пари му треба? Па колку пари треба сега само за зимница, за огрев колку треба? Па колку е скапо сето? Дали некој размислува седнал таму во тие со секој дневно во администрацијата прима вработени им ги треба платите? Дали на конфекцијата на некој друг му е краната платата? На никого не е краната платата. А просек нека живе тие 24 минути со нашите лични примања кои ги имаме ние и да се смениме да видите како изгледа една штака. Па доста е веќе ова, доста е веќе манипулирање со народот. Доста е. Благодарам. Да живееш раната револуција само... Ви благодарам за јавувањето. Добивте, се надавам, доволно простор и го разбравме вашиот став. Следен гледач, добар ден. Добар ден. Ве слушам. Епа вака, еден гледаш шука, претходни овај, шо знае многу, направи компарација од порано и сега. Па то порано шо беше, безино беше 30 денари. Сега е 60 и кусур. Само толку. Е сега лейбот, исто така. Се е дупло. А платите не се дупло. Ова, како е дојдено до просечна плата? Тоа е заводот за статистика, тој меша баби и жаби таму во еден кош и, фала Богу, ќе ги подели и ето ја, просечната плата. Која зема таа плата од 300 евра? Скоро никој во Македонија. Ето, видовме дефинитивно 60% колку земат колку да едва да ги платат сметките. Што ти ја знам, 18-19% земат нешто повеќе или помалце, не знам веќе како ви беше таја статистиката, ако ја кажете табелата, точно ќе ви кажам. Значи, во секој случај, платата е сосема мала е за тие што работат, пензиите исто така се прилично малечки, фондовите се празни, нормално се знае зошто се испразнија. Немаме некој подпост
панството, па немаме ни прилико на добите. Така да јас не гледам такова статистика, не знам на кој начин и тоа и подат. И по моје не е реално ова што го кажува. Првиот гледач беше навистина најреален, рече да се подели на стопанство и нестопанство, што и било најреално. Па да видиме тогаш кој колку зема и кој како зема. А толку од мене. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Велам добар ден на следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Јас ќе предам на темата, но претходно сакам да ви замерам што овај кажуваат приказки дека сите ги испуштиле пред 100 години од работа, некој ги испуштил, па сега немале што да јадат. Му дават тие што му дават за да се јавите и да каже да треси глупости овде. Место да преми на темата, вие му дозволувате, зборуват со сати ово и она. Да ви кажам кратко и јасно, ова просечна плата нити е просечна плата, израчуната онака како што треба, да не се повторувам со предходните, нити пак ги задоволува основните потреби за нормален живот. За нормален живот, да не речам ајде 3 члена или 4 члена семејство, е потребно 500 до 600 евра. Тоа се 30 до 36 илјади, а не 13 илјади. Поздрав за талета од Прилеп. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Ви благодарам што се вклучивте, господе Лифта Ставот. Добар ден. Добар ден. Ве слушам. Кога збораме за платите, јас не знам од кого се чека плата. Ако се чека, да речеме, од државата плата, значи државата се полни, да речеме, вие сте вработена, вие платите данок, значи јас треба од вас да чекам плата. Вас да ви се зголеми данокот, да јас да земам плата. Не оди тоа така. Во бизнисот не добивате колку што ќе заслужите. Во бизнисот добивате онолку за колку што ќе се изборите. Прашање е ние како општество што правевме до сега и кој ни прави обструкции за тој развој. Дали имаме отворање на нови работни места или дали се спречува отворањето на нови работни места. Или ега, ако сакате, споредба во светски рамки. Немаше штрајкови и тепачки полици во Грција, немаше работнички судири во Франција. Таму, значи, розово е така. Колкави се трошоците да ги споредиме таму. Или да речиме, една пакета цигари во Лондоне 5 евра. За алкохол да не зборуваме. Овде сите пушат, пијат и возат автомобили. Со таа просечна плата што ја наведовте. Или пак, ајде да го поставиме обратно проблемот. Секој што ќе се јави, нека си ја продаде куќата своја, нека почини свој бизнис, па тој нека дава 500 евра ако е способен. Не оди тоа така, господи. Благодарам, пријатно. Пријатно, поздрав до вас. Добар ден за следниот гледач. Ало, добар ден. Добар ден. Голем поздрав до вас. Поздрав и до вас. Па не знам за просечната плата, сакам да зборувам. Не знам ниту колку е минималната плата по закон сега нова. И претходниот не обис гледа сега што се е претходниот. Мислам дека минимална плата за 4 члена семејство 500 евра до 35 000 денари. А да не се издржам сега ова плата ние што ја земаме, да ги дадеме на сите пратеници и на премиерот, начело премиерот па до пратениците, дали ќе издржи месец дена со тоа. Со две деца има малолетни, двајцата ми одат во школа, јас имам 15 000 денари и не ми стига платата. А кај се сметка за струја, за вода, телефони, па телевизори, па сега гледам, уја па им се блокират сметките за радиодифузна такса. Значи, ова со радиодифузната такса е чисто кражба од државата спрема народот. Платят дигитални телевизии, па и сега и... Не знам. Верувате дека јас се мислам, имам стан до 50 квадрати, да го продадам станот и да излезам надвор од Македонија. Мора нешто да се среди. Во ова држава, не знам, не сакам ни да се изреди, ваква држава ни во Африка не постои.
Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Следен гледач, добар ден. Добар ден. Добар ден, ве слушам. Дали сум во програма? Да, во програма сте, зборувајте на денешната тема, слободно. Молам, прв пат се јавам на вашата телевизија, на вашиот канал. И сакам да нешто прокоментирам во врска со ова просечната плата. Дали задоволува основните потреби за живот? Мислам дека то ни приближно не може да ги задоволи потребите на едно четворечлено семејство, затоа што трошковите моментално се како во овие сега како што живееме, дека тоа е далеку под просек, значи далеку под просек. Јас можам да кажам дека живеам не во град, во село живеам, ама не сум толку значи не сум вработен и така, имам примање од странство, децата ми се надвор излезени, значи двајца, и не пуштат значи пари на издржуваат со од озгора. И можам да замислам сега замислам како овие луѓето овде живеат со тие просечни плати 12.000, а нема сите 12 или 13, 15, има луѓе значи во текстилните овие конфекции кај што работат фабрики по 9.000, 10.000. И тоа е значи нема шанси да може да издржи со таква просечна плата. Значи нема ни теоретски шанси. И ние сега зборуваме дали да работат двајца, да кажеме, двајца. Па тоа е пак ништо, али дали двајца работат? Значи дали може да работат двајца? Не работат за секој семејство двајца, маж и жена пример или така. Па не дај Боже, уште ако има дете на школување во друг град или да кажеме во друга држава и така ти работи, значи факултет да плати, партиципација ваму таму, тие кај се тие пари? Значи од каде тие пари? И ова држава значи тешко. Тешко да биде вака и само овие што се јавуваат во мороците, тие веројатно се платени од некого да кажува дека тие просечни плати се доволни, дека ова така, дека државата е сјајна, дека се оди напред, дека се оди супер. Нема то ништо многу лошо. Фала ви многу, пријатно. Благодарам, пријатно. Клучуваме следен гледач, добар ден. Добар ден. Во програма сте. Поздрав за најубавата водителка и сите од 24. Подршка за СЕО, прво, второ, за четиричлено семејство, мислам дека требат најмалку измеѓу 30 и 35.000 денари. Да, со 10.000 денари, со 12.000 денари, тоа се пари за неколку дена. За неколку дена, ништо повеќе. Бидете поздравени. Благодарам, ако тоа беше се, поздрав и до вас. Следен гледач, добар ден. Ало, добар ден, убав ден. Со за минималната плата, за просечната плата во Македонија, за околу 500 евра, дали ќе фасат за четворечлено семејство, и тоа е прашање, тој зависи во семејството, ако има некој што е болен, со некој терапија, со некој така, пример, притисок, срцеви болесни и така, натака, нема да фасат ни тие 500 евра. Просечната плата не верува дека е, како што кажува статистиките, та може да се напред просечна плата, но они на они што седат пред 2-3 години во Центар на култура, кај што се он бе само 13 работени, сега се 58 и сите немаат место в канцеларија, кај да седат долу по кафичите на пикани партиски, да помане и дуи. Се тоа написмено, се тоа заним луѓето, тешко они што работа во фабриките, во текстилна фабрика, тешко они е што со 10.000 минимална плата живеат, тие не се по кафичи, тие не возат коли. Денеска луѓе гледат некој 10-15 седат по секој кафич, мислат луѓето живеат сите имат пара. Не се, тие се богаташите, тие се оние криминалците, со на криминогрени начин што ги заработили работе парите. Тешко е да се живеат со испо, за барем секој член да имат во семејството, барем да имат 10.000 денари за секој член, тогаш може да би могло да се живи, да се преживи, а не некој луксус во животот. Иначе ние македонски производи, македонски фирми имаме, нажалост, се пропастија за тие фирми, сега челниците, во директорите, тие се фирми, сите членови на ДПМН, значи не е народот, не се преходните власти криви. Тие се сите властители, се членови на ДПМН, се директор на бившите фабрики што растули погони во Македонија. И се, кога ќе зборуваат, некој нека да зборуваат правило, нека кажат вистината. Ние наши производи имаме, меѓутоа, ако од нашите производи ние
живееме и онака мало плата имаме. Значи потрошачите не ги увозуваат производите за прехранба во Македонија, него политичарите, власта што на власт. Нека благодарам за внимањето, сепак и премногу ја ширите темата, одземаме и премногу време да им дадеме шанса и на останатите. Благодарам за внимањето. Следен гледач, добар ден. Дали имаме следен гледач на линија? Денешната тема е дали просечната плата може да ги задоволи основните потреби за нормален живот. Додека според официјалната статистика, републичкиот просек на месечни примања изнесува нешто над 360 евра, податоците за трошоците на живот, сумирани преку синдикалната потрошувачка кошница, покажуваат дека за да се истурка месецот, на едно семејство му се потребни 534 евра. Доколку имаме гледач, го вклучуваме. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, добар ден. Да ве поздравам, да ве охрабрам во оваа ваша емисија, да бидете и понатаму така достојни и храбри и да не им дозволувате на гледачите да ја развлекуваат темата и да навлегуваат во други теми. Видете вака, убаво кажавте пред малку, колку е доволно за едно четиричлено семејство да може да преживее. Зборуваме за преживување. Значи, преку 500 и колку кажавте, 36... 534, да. И 4 евра. А просечната плата во Македонија е изведена на основа на сите вработени. Колкава е платата на оние што се вработени во нестопанскиот сектор? Мислам дека на почетокот на емисијата кажавте колкав е процентот на оние кои што земаат преку овај... Колкав е процентот на оние кои што земаат надпросечната плата? Тоа е многу мало, околу 11% колку беше? 19%, да. 19%. Па замислете сега, ако тука ги ставиме парламентарците, ги ставиме судиите, обвинителите, чие што плата изнесува некаде 60, 70 до 90 илјади, и ги споредиме со оние кои што работат во стопанството и взимаат 8, 9, 10 до 12 илјади, каков просек овде може да очекуваме? Каква во нормално живење можеме да очекуваме во нашава држава? Тоа е под сите критериуми на нормално живење. Тоа е едно робување и кога ќе слушнам дека ќе излезе господинот Груевски и ќе каже Македонија вработува, проектот Македонија вработува, па тоа треба да се засрами, бидејќи од собствениот народ направи робови. Странски инвестиции, повелете, дојдете, затоа што имаме ефтина работна сила. Тоа го промовираше пред неколку години. На вистина, јас би кажала вака, сите тие кои што земаат надпросечната плата, нека да ги оставиме месец до два без никакви примања, само на онаа минимална плата што е во Македонија од 10.000 од 12.000 и зависно од степенот на образование. Па да покажат на овие наши луѓе, неписмени, така да кажам, бидејќи ние сме неписмени, затоа што со 12 и со 10 илјади не може семејството да се истера месец дена на крај. Нека ни покажат како може да се живее. Тоа е навистина срамота. И треба овој народ крајно време да размисли за себе и за својата иднина и да гледа понатаму како ќе чекори во нашава држава. Ви благодарам, имајте убав работен ден. Поздрав и до вас, ви благодарам за вклучувањето. Со вашето вклучување, всушност, ги закружуваме денешните јавувања. Тоа беше се за ово издание Ночи во очи. Следува централниот дневник на телевизија 24 Вести. Ве поканувам да бидете со нашата програма и во до крајот на овој работен ден. Ви благодарам на вниманието и довидување.